Нашата партија е соочена со голем предизвик и ги поминува веројатно најтешките моменти од нејзиното основање. Мојата цел во следните 4 години е да ја обновиме, реформираме и повторно да го подигнеме Социјалдемократскиот сојуз на ниво кое го заслужува. Повика вчера на Facebook статус Венко Филипче најавувајќи ја својата кандидатура за претседател на СДСМ. Иако станува збор за добро позната личност во јавниот живот, пред се како министер за здравство, Венко Филипче со себе носи богат професионален багаж, како и успешен лекар специјалист. Но еве ги основните детали за човекот кој се понуди од песок да го извлекува насуканиот брод на СДСМ. Филипче е роден на 13.6.1977 година во Скопје. Оженет е и татко на еден син. Средно образование завршил во Скопје во 1995 година, а со високо образование се стекнал на Медицинскиот факултет во Скопје, каде дипломирал во 2001 година со просечен успех 9,65. Во 2008 година ја завршил специјализацијата по неврохирургија. Магистериумот по неврохирургија го одбранил во 2011, а докторска дисертација во 2015 година. Во текот на својата работа се усовршувал во неврохируршки центри во Грац, Белград, Дејтон, Колумбус, Истанбул, Цирих. Во 2012 година завршил фелоушип по интервентна неврорадиологија, со што станува првиот неврохирург во Македонија и околните земји кој ја основа хибридната неврохирургија на матичната клиника во Скопје. Освен здравството, предизвик за Филипче е и политиката со предзнак лево, односно социјалдемократската идеологија, пронаоѓајќи се во СДСМ, каде почетокот му беше советник на премиерот Зоран Заев, а подоцна тој му ја додели и министерската функција. Во 2017 е избран за доцент на Медицинскиот факултет во Скопје, а сега е и актуелен секретар на Македонското неврохируршко здружение, како и член на извршниот комитет на Здружението на неврохирурзи на Југоисточна Европа. На неодамнешните избори, тој ја предводеше кандидатската листа на СДСМ во изборна единица 4. Сега Филипче ја чека поддршката од конгресните делегати на изборите закажени за 30 јуни. И според повеќе извори од СДСМ, тој е еден од главните кандидати за превземање на функцијата прв човек на партијата. Информациите се дека зад него силно стојат повеќе партиски струи, но најголемата поддршка доаѓа од така нареченото струмичко лоби.